Министер, почитувани пратеници, накратко ќе... Министерка. Да, задржиме. Да. Нели? Накратко ќе реплицирам само во еден сегмент, во делот каде што спомнавте недостаток кадар од IT секторот. Не само АРМ, Армијата на Република Македонија, туку и целиот државен апарат го има истиот проблем. И со тој проблем едноставно мораме да живееме, не е проблем, туку добро е што IT индустријата и IT инженерите покажаа врвни перформанси и се снаоѓаат на светско ниво, така да платата таму е сосема нормално да биде 1500 до 2000 евра. Моделот кој го предлагате е окей, стипендирање, меѓутоа морате да размислувате и да најдете модалитет дали со промена на систематизација и колективни договори да се зголемат платите на овие работници. Едноставно тоа е пазарна норма, кога толку кошта тој работник на пазарот, треба да го платите. Не е ништо страшно. Благодарам.